Сметам дека е многу веројатно господинот Мицотакис да не го отвори повторно парламентот по расправата за буџетот и да оди на предвремени избори, оцени лидерот на грчката опозицијска партија Алексис Ципрас во интервјуто за телевизија Старо Централна Грција. Расправата во парламентот започна вчера, а гласањето на буџетот е закажан за сабота најдоцна на полноќ.